Сојузот на средношколци и Сдружението ЛИД со награда за средношколско учество најгласни. Зошто не е така? Нова рубрика во емисијата Шорткат. Андреја Коевска со песната Circles ќе ја представува Македонија на Евровизија во Торино. Здраво на сите, ова е 23-та епизода на Шорткат. Јас сум Гоши и денеска ќе ви запознаам со најважните вести од минатата недела. Почнуваме веднаш, следете не. Емисијата ја почнуваме со вест за една интересна можност за младите. Сојузот на средношколци заедно со Сдружението Лидери за едукација, активизам и развој со подршка на Фондацијата Конрад Аденауер воведуваат награда за средношколско учество. Пријавувањето за наградата се врши со пополнување електронска пријава до 20 февруари. Чија средношколска ученичка заедница е најгласна и најуспешна во учебната 2021-2022 година, ќе одлучи тричлена комисија составена врз основа на точно утврдени критериуми. Повеќе детали за наградата можете да прочитате на meta.mk. Кои се проверувачите на факти и дали на вистина бришат објави и видеа од социјалните мрежи? Колку дезинформациите можат да им наштетат на луѓето до кои стасуваат? Одговорите на овие и на други прашања ги дознаваме во новата рубрика во Шорткат «Зошто не е така?». Во оваа рубрика што ќе се емитува еднаш месечно ќе каниме експерти во разни полиња кои ќе одговараат на ваши и наши прашања и ќе ги побиваат дезинформациите и погрешните мислења за одредени теми. Односно, ќе ни кажат зошто нештата се или не се така. Првата тема во «Зошто не е така?» се однесува на дезинформациите и проверката на факти. На кој начин всушност работа ти е? Одговорите ги дознаваме од нашите колеги во Мета, Порталп и Вистиномер. Здраво на сите, јас сум Горан Резаов, главен и одговорен уредник на новинската агенција Мета. Пршан Детје, унјам Елида Джубари, крој редакторен на портал Пик.мк. Јас се викам Владимир Петрески и сум главен уредник на порталот Вистиномер. И денеска ќе ви кажам... Зошто некои работи за дезинформациите се или не се така? Вистиномер е медиумот во Македонија кој брише објави од Фейсбук. Ова не е така, односно не е точно. Вистиномер и да сака не може да брише објави од Фейсбук, затоа што нема таква техничка можност. Значи, фондацијата Метаморфозис, која го издава порталот Вистиномер, има договор со социјалната мрежа Facebook за проверка на факти на содржините од земјава. Но во никој случај Вистиномер нема моќ да избрише било што од било која социјална мрежа, најмалку од Facebook. Содржините на Facebook можеме да ги обележиме на 5 начина. Значи, само на 5 начина и тоа е единственото нешто што можеме да го направиме. Значи, за некоја Facebook содржина можеме да ја обележиме како вистина или невистина. Делумна дезинформација, можеме да ја обележиме како сатира, можеме да кажеме дека и не достига контекст, или можеме да кажеме дека станува збор за фалсификувана содржина. Бришењето на содржини го прави самиот Facebook и тоа според однапред пропишани правила. Контролуј сите фактеве по ноин прчеверит на бар бота. Нука за што. А сецили фактчекер по ноин прорганизата не вет. Најчесто станува збор за долгогодишни новинари, професионални новинари, кои што биле уредници на големи медиуми и кои што се занимаваат со новинарството голем број на години. Овие проверувачи на факти лепо го следат кодексот на новинарите, без разлика во која земја тие работат. Проверувачите на факти можат да отстранат било кој пост од социјалните мрежи што сакаат или што им пречи. Ова не е така, се разбира. Значи, како што веќе реков, ние не можеме да отстраниме ништо. Апсолутно ништо. Проверувачите на факти можат да ја проверат вистинитоста на било кој пост, и доколку по одна предутврдена методологија дојдат до сознание дека е лага, можат да го означат како таков. Лајмет е реме да дезинформатат мунтален дој ньерзит. А што? Дезинформатат јам те дамшме
për shëndetin e njeriut dhe fakt për këtë është se dezinformata që korona nuk ekziston i ka quar njerëzit mos shkojnë në spital në fazat e hershme të sëmundjes dhe disa prej tyre kanë mbaruar edhe fatalisht. Za zhal, dezinformacijite ne samo što možet da im naštetat në lugjetë, tuku možet i bukvalno da ubijat. Значи дезинформациите за COVID-19 можат за некого да значат живот или смрт. Значи дали тоа, дали некој ќе се вакцинира или нема да се вакцинира, може да биде разлика меѓу живот и смрт. Денес лажните вести се шират со рекордно најголем интензитет како никогаш порано. Ова е така. Причината за ова е се разбира интернетот и тој овозможува ширење на информации од секаков вид со голема брзина. Интернети сот është një мјет и цили мунд та кеч пърдорет дhe пър фат та кеч пърдорет пър тë шпрндар са ма шум информатат e të cilat nuk janë të verifikuara. Prandaj мунд та themi се шпеция e përhapjes është më e madhe sepse arrihen më shumë njerëz për disa sekonda apo minuta. Но, да напоменам дека сервисите како Вистиномер имаат голем придонес во борбата против овие дезинформации и тоа се покажува од фактот што новинарите во Вистиномер се редовно цел на негативна кампања на социјалните мрежи. Целото видео од првиот дел од рубриката Зошто не е така ќе можете да го погледнете деновиве на нашите канали и на социјалните мрежи, односно на YouTube, Instagram и Facebook. На младите се навраќаме со уште една тема од исклучително значење. Таткото на четврто оделенката Ембла Адеми, минатата недела обелодени дека заради петиција по иницијатива на одредени родители на незините соученици, девојчето не може да посетува настава во оделението заедно со другите деца. По бројните реакции во јавноста, подршка за Ембла изрази и председателот Стево Пендаровски. Мораме да кренеме свеста за потребата на овие дечиња. Мене ми е драго што изминатала недела дена македонската јавност беше прилично сензибилизирана пред се заради изјавите активности на незиниот татко. Ето да, јаме да видиме дополнителна подршка да дадам во таа насока, за да разбереме дека во општество сме сите во татко и треба да помагаме на вистина сите да се чувствуваме, да бидеме не само на хартија да биде тоа. Ние сме равноправни на хартија, некој пат во животот не е баш така. Ето доаѓам да дадам помош, поддршка таму кај што можам, и од оваа позиција на која сум, ако може да ја кренеме свесна, да сватиме дека има и луѓе кои имаат посебни потреби, дел од нас, и не смееме да ги отвориме. Инклузијата е основен принцип кој мораме да го поддржуваме во овакви случаи, а не е само овој и не е само Богостина, има многу незнати. За крај на оваа епизода ве подсетуваме дека Андреја Коевска со песната Circles ќе ја представува Македонија на Евровизија во Торино. Андреја ќе настапи во втората полуфинална вечер на 12 мај, а финалето е закажано два дена подоцна, односно на 14 мај. На Андреја и посекуваме успех на Евровизија, а вие следете ни понатаму на Инстаграм и Фейсбук и информирајте се преку рубриката за млади CTRLZ на meta.mk. Се гледам и наредната недела во истото време. Чао, чао!